Митески, кој пред шест години на денешен ден трагично загина во сообраќајна несреќа кај Нова Градишка во Хрватска. И годинава 16 маратонци тргнаа од Нова Градишка, трчајќи по рутата која е во спротивен правец од неговото последно патување. Тие треба да стигнат денеска напладне во Крушево и да му одадат почит на неговото вечно почивалиште. За миг да се потсетиме на ангелскиот глас на Тоше Пеевски. Кога мора да ми реков, сѐ што имам и куќа и нива, нека земе што му треба секој, но среќата да ја најдам жива. Што е тоа во луѓето тажно, што живеат во животи туѓи, кој во моето минато брои, сосем мирно и без да се страши. Во Кадино Село во општина Илинден попладнево свечено ќе биде отворена фабрика